за 88% од доматинствата кои што влегуваат со потрошувачка во прв и втор блок, нивниот трошок за електрична енергија ќе се зголеми за 0,4%. 8% од доматинствата кои што имаат потрошувачки во трет блок, нивниот трошок за електрична енергија на месечно ниво ќе се зголеми за 0,48% и за доматинствата кои што 4% од доматинствата кои што влегуваат со потрошувачка во четвртиот блок, нивниот трошок за електрична енергија ќе се зголеми за 0,57%. Или, за да бидеме попрецизни по блокови, во првиот блок нема промена, во вториот блок има зголемување од 0,85%, во третиот блок од 1,92%, четвртиот блок 1,88% и ефтината струја ќе се зголеми за 0,65%.